Ве повикувам на следните блокади, гевгеличани и сите жители на Македонија, придружете не да се тргнете од Дошница и од сите реки веднаш. Инаку ќе ве блокираме до последниот момент додека не ги тргнете сите машини. Борба за живот. И секој Да се држиме заедно, како што се држиме веќе повеќе од 8 години. Планот, на пример, за рудници во Македонија првобитно беше 22 рудници за металични и минерални суровини. Е сега, има ли еден изградено? Нема. Зошто нема? Затоа што се бориме. Ние од тука ќе им порачаме. Политика нема. Меѓутоа со политиканти кои последниве неколку години ги сменија сите можни законски регулативи, наместо за јавен интерес, ресурсите да се трошат за приватни инвестиции, кои за цел немаат ништо друго, освен да не избркат како глувци од поплавена територија. Општина Демир Капија на крајот од септември месец ќе поднесе до Собранието на Република Македонија барање за формална заштита и управување на сет овој дел, да ги кажеме петте реки и клисурата, и да заборавиме веќе на било каква градба на овие најубави бисери, пошто Демир Капија, јас сум од Демир Капија и си ја сметам за најубавата општина во цела држава, дека ќе се заштитиме во целост.